Екипи на Центарот за јавно здравје од Кочани утро во прскаа против комарци во Кочани, со што го спроведува вториот дел од акцијата за третирањето на комарците. Првиот од двата планирани третмана во јулската фаза беше одложен поради дождливото време кое кочанскиот крај го запати во понеделникот. Според директорката на Центарот за јавно здравје од Кочани, доктор Благица Ѓурковиќ, целокупниот третман ќе се заокружи до крајот на седмицава, при што ќе бидат опфатени и населените места во Кочанско. Ова е втора фаза од терористичкиот третман против комарците, по кој следува третата и четвртата етапа од акцијата, кои според планот ќе се реализираат во август и во септември. Градоначалниците од Источниот Пански регион најавија дека идната сезона прскањето ќе се врши авионски во текот на месец март.